Хорор во Делчевско. Тело на старец 3 дена се распаѓало на неколку метри од неговата куќа. Според информацијата од итната медицинска служба во Делчево, станува збор за 90 годишниот Мирко Стоичов од Делчевски Петрашевец, чие тело по пријава на негов роднина е пронајдено дури утрово. Телото било во распаѓање, а смртта најверојатно настапила од срцев удар, пошто несреќниот старец паднал во близина на неговата семејна куќа, каде што живеел со неговата стара сопруга. Од она што го дознаваме, стариот лежел мртов повеќе од 3 дена, а телото било видно оштетено од животни. Оваа трагедија повторно ја отвори темата за грижата за старите лица. Трагично е, птенте, трагично. Нема така помина времето за старите лица. Дојде крајно неподносливо, тоа е обично. Младите веќе бегат од стари, тоа е процедурално. А што е најважно, треба во секој градче да има пензионерски домови. Или старачки домови во наводници, кажано. Така, ако има некој пензија или недвижен имот, може да го дадат на државата да ги одгледуваат луѓето. Настанот го потврдија и од СВР Штип, од каде потенцираат дека надлежните служби извршиле увид, а потврдено е дека врз телото нема видни знаци на насилство.